сонце. Сонце изгрева во твојот ум. Знаеш, после дождот доаѓа сонце. Борбата завршува, еве друга на врата. Отвори широко и кажи: веќе нема страв. Слушам, свират ангели, многу силна мелодија. Таа ми го покажува патот на среќата. Знаеш, после дождот доаѓа сонце. Сонце изгрева во твојот ум. Знаеш, после дождот доаѓа сонце. Сонце изгрева во твојот ум. Знаеш, после дождот доаѓа сонце. Сонце изгрева во твојот ум. Знаеш, а после кише долази сунце. Сонце излази у твом уму. You know, after rain comes sun. Sun rises and shines into your mind. Шуво песниче, прво со госпожата, па со господа, кај сте, бе, дече? Вака, колку е чудно на две страни, навикнат сум на една страна, сега вака треба цело време да правам. Глата вака да оди. Малце вака, Виктор, во очината, ќе се чудат. Сега ми се сврти, не сум спан многу, многу. Бо, шуво, на колку јазици имаш во песна, во три? Не, ова беше англиска. Уште на шпански чекав да влезеш. Да му влезам, а? Ами, на англиски беше песната, па после некако убо ми легна на наши да ја разбират луѓето. И сега викам, сега сопругот морам да го испоштувам. После сопругот низ дома почна на српски да се песи или што, right? Тоа е, викам, ајде. Субтилно. И работата на сите да му се погоди. Види, изборот, има некои зборови на српски што стварно многу убаво звучат. Кажи, легнуваат, да. Ама и затоа има многу, затоа и поубаво звучат некои песни на српски, не знам, таков е милозвучен е за пеење. Не дека нашиот не, ама е малце покрут македонскиот, како јас. Долги, долги ни се фразите и дури да ја раскажеш приказната, рата, та, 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 трае. А Владе смешен е, прашај го нешто со та, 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 да видиш како. Тетратка ми омилен збор. Тетратката. Тетратката. Да, членувањата кај нас се малце терсени. А тоа, тоа. Па таму вие имате ч, дж, Ч, ч, тие, јас уште презимето не можам да си го кажам, Браниć, ама факт Браниć, ч, малце, знаеш, со малце. Кога ми речат ч и ми иди како со онакво да сум со ч, да речам со прешарени се. По, што правите, дечки? Чекај малце, јас не знам како е вашата приказна, прво ме интересира. Јој. Може да не ќе, добро, не ве прашам. Не, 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 кажи, не, оти со неа се знам, одамна, ту, од тука сме. Како вие двата се запознавте? Ти си од каде? Од Врање? Не, од Нова Варош. Јас сум од Нова Варош. Нова Варош. Тоа е кај Оти Врање ми беше во глава. Дека е Вранич, може ти остана Врана. Може, може, Јас сум на супротна страна скроз. Може. До Босна и Црна Гора. И затоа акцентот си викам, Да, не е врањански, Да, ој, што оти така ми дојде. Да. Нема врска. Како уствари вие двајца од различни места скроз се, А ја, се најдовте? Јас сум кошаркар, знаеш, и овај, Браво. Пелистер дојдов да играм и Јако. ресторан што држеше Стефи. А, јас па мислев на кошарка имаше. Не, мама, Не, па така почнав да ти кажам, немав ни И запознав се со брат не, и така муабет, сестра ми пее и вака така и Е, а свирам. Не кажи она, да, не кажи она за гитара приказна. Е, ој, како, значи, го гледаш со гитарите како е врзан и вика, немам акустична гитара, демек да нема сестра ти гитара. И јас таман почнав да вежбам на гитарата. И брат ми ми вика, дај гитарата, демек му треба на едно дете, на еден другар, му кажав, ќе му ја даш. Јас, брат, не ја давам гитарата. Викам, значи, сега ја фатив, конечно, по 100 години седнав да вежбам. Ме молеше брат ми два-три дена да ја дам гитарата, не знам, јас се врзав, не, не, замисли, да не ја донесев гитарата, јас немаше да си го запознам сопругот. Немаше маж да имаш сега. Маж немаше да имам, ќе останев со гитарата, Абе, брат. Маж може ќе имаше, ама кузе ги ти беше маж. Точно, јес. Јако. Така, и човекот ти викам, кога му ја дадов гитарата, е вака, си седнавме, ја свириме, едно 3 сати, бе, концерт манавме ние, на здраво, значи не се познававме ич. И така, почна да иде секој ден, па едно две недели ние само свиревме, значи не бевме во однос дечко-девојка, туку како пријателска база беше, Бевме само во однос, музика бенд беше. ќе правиме. Да, да. Не, и во еден момент сваќаме, онака, ја креваш главата, бе, ние многу си одговараме, сваќаш. И така си кликна работата. И јас, ела си му реков, тоа е. Види вака, да, дали било само другарство или имало некоја надеж дека нешто ќе биди од позадина, не знај, бе. Ама добро е, битно бидна работата, тоа е најбитно. Да си биди приказната. Да, бе, да, Се тоа е. играш кошарка уште, бе, или толку? Играм, играм. Да, уште се натпреваруваш? Играм. Или така рекреативно? Не, играм. Малце сега играм втора лига тука во Прилеп. Инаку бевме Мостар, Словенија, Црна Гора, Србија. Па затоа не немаше некако и така, по Балканот, така, малце. Сакавме малку да ја смириме топката, оти многу патување напред-назад и веќе почнавме да не знаеме кај ни е дома, зошто сме, како сме. Не е лесен животот спортски. Да, да. И музичкиот не е, ама исто, одабрали смо многу убави Ние професии двајцата, значи да не знаеш кој крај да го свртиш. Неизвестност во најголема мерка има. Да. Е, интересно ми е вака на средина, од се по двајца луѓе ќе си викам. Да, лево десно. Некако домакински ми е скроз. Да. Да, да. Што правите, бе, дечки, што има? Ете, ти кажува, са со патување, со напред назад, тој не знам, ете, сега се одлучи така оваа сезона малце посмирено во Прилеп да биде. А во превод да има време за музика, оти најчесто кога ќе игра и професионални лиги, дека што се не смее да свири. И ние всушност правиме паузи од 6 месеци, не може да се експонира, мислим, нема немаш емисии време, многу, ние да не нема. смееш, него Ама, да, ама немаш. Два пати имаше ситуација кај што му изреагираја. Пример, излеговме на емисија, Пелистер се деси тоа. Излеговме на емисија, после па во таа Испало е да емисија сам познат ти, знаеш. Заработувам пари. И му велат, ти заработваш од музиката, ти си многу познат, не може и така ти две работи да имаш. Така, и по некое време, демек, отказ. Кога, бе? Откако ти сите по две работи има Ти таму, ама сега не си може ти да милиардер спрема Еве, другите, ако се сега на појавуваш емисија. често. Опасно е да ти кажам. Тоа беше исто кој јас најдолу кој излегов. Ме дада на телевизија. И готово. Следниот ден, еј брат, дај бе 500 евра ми треба. Па затоа. А јас дома ни еден вработен, јас студент, динар скршен во џебот, дај 500 евра, чекај малце. Ајде сега по телевизиите има, демек имаш пари. Абе ти кога ќе те дадат на телевизија не ти шкрапнува во банката одма. Замисли да стигаше така. Шубо, така е. Шубав живот ќе беше тој. Да, да. Не, ама така луѓето мислат, ќе те видат на телевизија два пати, а овој пари прави сега, готово. Милионите тука. Многу предрасуди има, знаеш, поготово што, ете, да кажем, на неко ниво сега свириме, јас играв професионално, разбираш, и сад И овамо на музика, кај кажеш да друго нешто работиш, не те сваќаат озбилно. Да. И вамо, разбираш. Испаѓа како сегде, тоа е како, така, хоби се му е, а тој стварно е посветен и на едното и на другото и тоа не можеш да го објасниш. Исто ко мене што ми прават, така. Са, чекај са, ти пееш или снимаш, така, или шо правиш, или водител си нешто. Да. И Абе, можеш се да видиш ако, така, сакаш, шо ти да не можеш. Абе, проблем е што луѓе, знаеш, веќина, кажем, 95%, работат можда и више, на едно се фокусира и толку. И толку. Цел живот. И сад, тоа е вероватно, претпоставувам сад, ето. Истото и јас борби со танцот, дека школата со танц веќе скоро 20 години предавам, веќе, да, орел, разбираш? И се, јас онака имам печат, така, баш до таму е дојдено. И сега испаѓа ти танчер си. Не, не сум танчер, да, кореограф сум и водам деца, млади се, ама мене прва професија ми е пеењето. И се тоа не влегва во едното или другото, мора едно да си. Не може. И сега почнав често велам, јас сум пеачка. Значи, сватете, окей, да, пеам, фала. Јас мене тоа уче, фала. Тиктокер и јутубер да ме викаат. Јас цело век пеач сум, така, потоцкав сум. Уште пеач. Тоа ти фали. Тиктокер и јутубер сум сега. Ја ти на ТикТок и на Јутуб видеа. Додуше берикјат, да ти кажам, така, искрено. Не ми е битно на крај на денот кој мисли, шо мисли, битна, да, смера, да, си го правам, а си го правам, машалла. Ама тоа мислењето се имплементира во сериозни ситуации кај што ти зависи плата и, да, се. Него, да, тоа му се деси. Значи да му дадат отказ на еден месец пред крајот од сезона зашто се појави на телевизија. Значи, па, тоа си има добро, ајде. Многу работи беше, ама така. Главното беше нека си кажи жената. Нека кажи, она знае. Жената, да, жената си има, си го држи, жена ми дај ќе кажи. Јас ќе поќутам може, ама таја не ќути, таја ќе ти кажи. И преискрени сме жените и си го добиваме. И ти ќе речеш, абе, добро, сега, не, не, вака. Така е. Јој, кај ми е Миленчето? Јес. Нема, затоа земам за жена, море. Па јас сам ќе пропаднам негде. Од срам ќе речем, ајде, нека тера, нема нека тера кај неа. Да, нема шанса, бате. Така треба. Ќе ти кажи па што сака нека. А, врх. Еј, јако. Вистината напред. Ама тоа е, во такви општества живееме и за жал стално ќе има некои такви предрасуди. Што сакаш работи. Да, бе, тоа е. Ама една работа можам да ти речем, поубаво збораш македонски од 99% стари Срби што ги познавам, или Хрвати, или што и да е, југословени што живеат во Македонија. Обично тоа е кога има некој од војска што бил тука или од на времето останат, и стално има некој, ама тебе те гледам, ти колку години си тука? Бе, 6, ама 6 години сам, ама пола тука, пола не. Пола тука, пола не. Е, ама учителка. Фала, затоа викам, фала, фала. Извади ми, што ќе ти направи жена, после пола година извади книга по македонски, еве ти каже. Знаеш дека учебник му дава. Вака, така. Ама џабе, значи тој Асли ние го немаме прочитано. Така. Ама слушај го како битолски цепи, онака. Како слушаш, да, за мене, за мене. Ама микса многу, многу. Не, смееше, нешто си измислува зборчиња, нови. Ако, тоа е убајната. Ама и ние битолчани си измислуваме зборови. Да, да, да. Ова кога го слушнав и го запамтив и никогаш поќе поинаку нема го речем на српски. Тражили сте? Наџили. Наџили сте? Ако постои наџили како збор, еве, ама го слушнав еднаш и од сега е наџили. Наџили. Не ме интересира поќе ништо. Тражили сте наџили. Има такви, ово колку ги има такви. Оти на времето и од тука оделе Белград, ваму, таму на школо. И кажуваше пример, Јонче професора, го здравам, по солфеж. Све со у зборавме или не знаевме српски. Дај ми воду, Да, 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 на се. Де лебу, се врска да нема, со у, само у, глај, да, да, без падеж. Така Стефи на почеток беше. Она, да, да. А мене ми беше хаосот и бугарски учев на факултет и сега замисли бугарски да ти се меша. Таму негде најдено по факултети. Не, не, не. Не знаев дека кошарка играше. И сега на свич на српски, ама катастрофа, значи. Оти најтешко е најблиските јазици, сега тука да го извадиш на крајот. И јас во животот ти роднини имаме Белград и ќе одиш, пример. И обично на почеток не се трудев. Не ќев да грешам, да, си зборав македонски, тие се од тука по потекло, сите зборат, мислам, разбират македонски. И после тоа си викам, ај, ќе пробвам од време на време, згрешам, згрешам, оти одев почесто еден период, и са пример еден месец си таму, оти да не пробаш, знаеш. Имаше периоди кај што стварно ќе ми тргнеше мислата и течи, онака самиот си, и види го, добар. Да, си изненаден. И ќе почнеш негде кај што треба да збораш, кога ќе ја загрешиш, бе, мате, да го заглави јазикот, врска да нема. Јас исто така зборав македонски цело време, ама свекор ми: „Србија си, треба да учиш српски.“ Леле, јас ајде непријатно. Ама сватив дека ако поседиш таму подолго, почнува да ти мисли мозокот. Инаку нема шанси. Така е со сите јазици е така. Први месец дана на енглески смо се разбирале. А, леле, тоа беше хаос. Јас ништо не разбирав српски, не знам зошто. Јас дојдов тука. Така си оди тоа. Да. Јас дојдов, ништо не знаев. Македонски. Поготово брзо, ако крене некоја ми збора, ама ништо, можеш, ништо. Ко ништо ми не кажеш. И англиски Google Translate. И така беше, али добро, се снајдев. Хаос. Сад разумеме се, можеме да причаме. Можеме и да запееме нешто, ти кажам. Се зазборавме некако што сакате да направиме. Вие си имате песни многу, така што нешто ваше да не правиме кавери-мавери. Нема да молчам, сега ми одговара на муабетот за жените дека рече. Јес, јес. А ова е песна, сега пред некој ден снимавме спотче, ќе ја вадиме. Е, баш е таква песна, она, од петици што излегва. Значи, баш нема да молчам повеќе за ништо. Не, колку имам јас песни за вадење, Господи. Ајде да се трудиме, ајде повеќе. Нека се роди малиот прво, па здравје, Боже, имам време. Тоа е, нема, сега периодов сакал некел, планирав еден спот да снимам. Уствари, песните ми се готови, не можам спотоите да си снимам, да. Немам кога. Е, ајде, не сме тука да клајме рака. Не можам простори да најдам кај какви што сакам и барај ваму, барај таму и некако си бега времето. Како се свири песната, ова полесна или да не ја пробвам? Четири акорди. Најубаво. Само прво ќемо интро со Стефи и онда. Влезете си вие, па јас негде кај што ќе ми влези, она ќе си, да. Ќе си, кај што ќе ми влези, ќе си влезам. Да. Најубаво битолски муабет, си го направи. Тоа. Ајде да му влезиме. Може. Може би бев дрска, може би бев груба, колку ли пати знаев да судам. Там, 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 там. Там, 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 там. Там, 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 там. Там, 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 там. Може би бев дрска, може би бев груба, колку ли пати знаев да судам, но знам што правам, знам што сакам, знам, сега знам. Тоа што го правам има голема основа, научив да простувам, за да опстојам. Извини, сега јас низ зборови редам. Доаѓа времето, Господ не гледа. Нема да молчам кога треба да викам, нема да спијам кога во себе вријам. До кога вака ќе се лажеме сите, со широка насмевка на нашето лице? Еј. Еј. Еј, еј, еј. Биди храбар, погледни се во очи, ќе добиеш нежност за да се соочиш. Начинот е груб, да те притисне, се што е лажно од тебе да излезе. Нема да молчам кога треба да викам, нема да спијам кога во себе вријам. До кога вака ќе се лажеме сите, со широка насмевка на нашето лице? Нема да молчам кога треба да викам, нема да спијам кога во себе вријам. До кога вака ќе се лажеме сите, со широка насмевка на нашето лице? Еј, терам. И што те натерав во себе да гледаш. Ми се смачи од баланс, кој ништо не постигна. Да стоиме бесцелни во круг, замолчени. Тира, тира, па, пам, тира, тира, да, да. Тира, па, пам, тира, ба, ба, пам, тира, та, та, тира, ба, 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 тира, па, па, тира, тира, да, да. Скуба, бу, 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 ти, ти, да, ба, ба, тира, па, па, тира, ба, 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 тира, та, та, та. Там, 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 там. Там, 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 там. Там, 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 там. Там, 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 там. Што се деси, човече? Јас не сум по солата свирење, иначе, ама така некако супер, да, си легна, врг, загрежи палца, ама не е страшно. Ма, екстра, екстра. Убо песниче, да го извадите, бе. Еве го, кој ќе му дојде сега времето. Го извадивме, готово. Вадење одма, влегвање, вадење. Абе, ово, не знам дали знају, да гледалци знају да без вежбање, ово беше така. Да, да, да. Тие навикнати се кај мене без вежбање, јас обично ги грешам песните секогаш. А ова скроз, скроз прв пат ја слушам во веко песната. Па така е, ново е скроз. Да. Претходната ми кажа нешто акорди оваа на почеток, ама тоа е убото. И затоа и не се мешав многу да не загрешам. Да, јас сум мало, нису чисти баш акорди, затоа сум ти рекол да пратиш. Да. Преубо. Си пробав, видов дека други акорди свириш, онака некои намалени чуда, да, да, да. Си викам, ај, остај по некој тон и затоа после си легна некако ваму работата. Јој, за убо, за убо нека. Кажете ми, овај, музиката си ја мислите заедно, си се, како ви оди творечкиот момент ме интересира, пошто сте веќе двајца во приказната. Јас сум пример, жена ми нема врска со музика, да, си седнам. Имаш свое. И секогаш различно ми иди, пошто нормално, кај секој си има различни процеси, ама јас стално гледам некако поинаку да почнам, оти поинаков пристап стално дава поинаков звук. Да. Ама вие сте двајцата дома, как вас, како оди динамиката, ме интересира. Ајде јас да кажем. Има многу ситуации. Сад, на пример, кога се запознавме, она имаше некои текстови, така? И јас на тоа направи музика. А, на пример, за оваа баш песна, мислим заедно да беше тај неки спој, исти момент, јас отсвирав вака нешто, она запеа. На прво... Најчесто мене ми иди наплив, некој ќе си напишам текст и почнувам да го запе, ќе почнам да си го тананикам, да го пејам. Некогаш му правам јас форма на музиката и тој ја фаќа, а некогаш се кликнуваме, не знам, само ќе му кажам тоналитет и почнуваме. Како што ќе. Тој почнува да свири и јас ја правам мелодијата на тоа што го свири. Отприлика така сме некако. Така, зависи, така. Некогаш, кажем ти, она прво иницира, па ја иницирам. Да, може би најмногу сум иницијаторот, оти тој пример кога ќе направи музика и ќе ми рече ајде направи текст за ова и малце ми е како како, ајде, сега направи. Како по нарачка. Да, по нарачка ми иди. Не, и не ми иди некако однатре. Не можеш, да, не можеш, така, Може би, да, тоа ми е коренот, најчесто од текстот почнува. Многу е тешкото по нарачка. Колку е Значи, катастрофа е, ми се чини. Дур не се навикниш, кога ќе се навикниш не е страшно. Ама душата бега. Да, ама ако си навикнат да правиш од душа и кој ти рече некој направи ми песна и сега треба од ништо песна да смислиш за некој друг. Да, да, да. Инспирација. А тоа инспирација зависи кога ќе ти дојде. Јер некогаш, на пример, мене долази нешто, овај, а она не е во тој муд, како да каже. И сад ја е, ајде, ајде. Често се дешава тоа. Види ова колку е добро и сад тој свири, а јас го гледам. Вака спре ручек правам, сад скроз во друг муд сум, сад и тој го гледам, влезен скроз. Та сецка крол ми. Баш, значи скроз тоа е. Да. И не можеш да влезеш едноставно. Да, да. Да, да. Леле, јако. И имаме тогаш кога се запознавме, тогаш бевме ептен наплив, не фати некој, бевме во некој скроз муд заеднички. И сега имаме толку неизвадени. 30 песни направивме, 30. Значи, ни повеќе, ни помалку, 30 заокружено. И, значи, од тој период до сега не стигнавме да ги направиме. Значи, јас не знам кога ќе биде тоа, да се снимат, да се извадат, да се пласират. Ама може па не треба. А и ова е една, ова нема да молчам, е една од нив. Ама ете дојде на неа некако во ред. Да, некако, кога ќе си во Битола, може иди тој наплив на нема да молчам, оти кај да си надвор, таман ти е, да. Овде те фаќа некоја нервоза малце, знаеш, те притиска цела ситуација и мора да викнеш малце. Е, тоа е интересен феномен со одењето надвор. Дур си тука, одвај чекаш да одиш надвор. Да. И леле, не можам да издржам, не чини системот, не работи, ова ќе ом надвор и ќе одиш надвор. И за таму системот работи, а друго ништо не работи. Друго не работи. И сега, море, дома баре имаше вака. Почнува според и тука е, има во светот и убави места и неубави, се има. Ама, еј, Господ нас пушта де треба. Да. Тоа е. Треба да се заблагодариме на секој момент. Стварно. Ние мислевме, нисмо планирали, ама мислевме дека овај период ќе видиме кој знае каде. И останавме овде. И тоа е. А, и цвеќе, брати, ние исто, али добро. Баш. А, и јас така мислев пред короната, дека имав испланирано со тој баш Норвежанецот, ќе одам Норвешка, Барселона, настапи договорени, натпревари германски The Voice, примен, ваму ќе одам, таму ќе одам. Мање короната, останав тука, па бериќат со Милена се задруживме почесто, пошто му велев, неќам врска, ќе патувам, нема да сум тука, ова, она. Испадна, останав тука, па и се женив. Иначе, куј ќе се женев? Да, арно ми вели последниот воз го фатив, ама. Ништо. Зато каков ни е планот, знаеш како ние правиме план, Господ ни се смеи, знаеш, значи што правиме, глупости. Така е. Се, зато треба да следиме само тоа што ни се добро, дава. Се, треба да имаш некаков план, ама кај ќе те однеси патот? Ама не оди бе човек, значи еве го планот беше направен, готово, спремен, ништо, нема врска. Бе, добро, са, кај ќе те однеси патот, види. Да. На крајот на денот не е битна дестинацијата, патувањето е битно. Точно, така е. Ако си ги имаш луѓето што треба да си ги имаш, и ако го правиш тоа што сакаш да го правиш, веќе си ја победил 90% од луѓето, си ги победил, да речем. Па тоа, еве, баш збораме со Владе, значи ние тука кога ќе сме во Битола, правиме стварно се што сакаме да правиме. Оти сега, пример, кога патуваме негде, тој игра кошарка, ма јас не можам со цело студио со мене или цела сала да ја земам, нема. И са бараш други места таму. И пак се од почеток почнуваш. Овде се имаш. И дури жалосно е да се пожалиш, не знам. Ова за тебе беше да се... Жалосно да се пожалиш. Не се жали, дискретно, не се жали. Добро, ако понуди некое место позабавно, ќе ги земеме микрофоните на таму. Да, бе, има и ти тропски места убави вака, со плажи, со чуда, кај што човек би можел да функционира, само ќе видиме кај ќе не однеси животот. Ама мислам дека нема да има толку инспирација за вакви текстови. Мислам дека тој хардкор начин на живот што не притиска. Е, па тоа е тоа. Таму хепи песми ќе свири. Таму хепи деј. Тоа, тоа. На дур работата. На дур само. Се убо. Што ќе маниме се уште едно нешто вака. Може блуз еден да мани. Ајде блуз. Што сакате, може, не е проблем. Почни си, почни си, дека ме фатам. Живеам во време создадено за љубов. Јас сум зависна, среќата ја нудам. Дел по дел од зрно раснам. Цвет со сонце в градина расветувам. Ти ми даваш сила од пепел да се возвишам, да расширам јас крила, над земјава да пораснам. Ти ми даваш сила, од пепел феникс издигнав, со тебе да летам, универзумот да го прелетам. Топлина во гради, светлина јас догледав, над звездите се задржав, ко дома се почувствував. Ширам јас крила, со растопена сум душа, секој звук го слушам и најсилно те гушкам. Ти ми даваш сила, од пепел да се возвишам, да расширам јас крила, над земјава да пораснам. Ти ми даваш сила, од пепел феникс се здигнав, со тебе да летам, универзумот да го прелетам. Ти ми даваш сила, од пепел да се возвишам, да расширам јас крила, над земјава да пораснам. Ти ми даваш сила, од пепел феникс се здигнав, со тебе да летам, универзумот да го прелетам. Тира-па-па-пам, тира-да-да-дам, тира-дам, тира-пе-пе-пе-ре-дам, тира-ти-ти-ти-ти-дам, тира-пе-пе-пе-пам, тира-пе-пе-пе-пе-пе-пам, тира-да-да-дам. Там-там. Там-тарам, тарарам. Там-там. Там-тарам, тарарам. Там-там. Там-тарам, тарарам. Там-там. Там-тарам. Ти убаво си даваш знаци, јас негде си заминав со мозокот. Таман, ама многу таман беше. Мавка, мавка, и то го љуфнав тоно, наместо го манав нигде. Да. Во универзумот лабаво, негде. Лагано. Абе, лабаво. Тоа е најубавиот дел во животот. Лабаво, лабаво, скроз. Многу ми се стегнати луѓето општо вака. Кажи, е. Не знам зошто, ама сите вака се некако вака стегнати, што ќе речи народо, како ќе мислат луѓето, баш, баш. Вај си ја душата. Да, да. Лабаво. Ама тоа кога ќе правиш тоа што го сакаш, тоа си лабав, мислам. Не можеш стално да си опуштен, но ти најчесто таа пресија што иде оти цело време прат нешто што не баш им е погодено по кеф. Е, така е, 90% ама за да стигнеш да го правиш тоа што сакаш да го правиш, избор е. Тука е маката. Треба да знаеш што сакаш. Ама и знаеш колку има? Мачен пат е, и луѓето мислат обично кога ќе успее некој, а, му се посреќи на овој и готово. Нормално дека треба да ти се посреќи, ама не се свесни колку работа влегва. Така што мило ми е што си работите, да ти кажам право, и да си работите, и да си снимате, да си правите музичина. И чим си сте нашле во тој свет дома заедно, сигурно е многу убо и да си уживате во музиката и во животот, да речем. Јас, Милена не ми е музичар, ама па шубо, кој се распее низ дома, та поќе пее од мене. Браво. Ој, го ќе ја викни, око не, има слух, нерафиниран му е, никогаш не вежбан, Добро, ќе ја скоцка, шо? И не му е гајле, тука е негде, ќе си се развика, око не му трепнува. Преубо. Нема поубо. Абе, така беше. И тоа беше и поентата на Лабавото, сакав да викам луѓе и што не се музичари да пеат, за малце се опушти народ. Е, па. Или пак идиме, да, до тој заклучок дека музиката олабавува многу, реално. Хилинг е. Јас ептен на таа тема работам во последно. Прво почнав со темата попречености, лица со попречености, како музичка терапија и танцова, ама сватив, човече, на сите му треба терапија. Му треба. Значи, не е само за нив, на сите му треба. И треба се почесто луѓе да почнат да пеат. И сите посреќни ќе се и поубо ќе е за живеење. Далеко, значи, многу е симпл, ама ајде. Е, ајде, де, никако да се убедам. Тешко е тоа да се извлечи, да, ќе биде, ајде. Е, па добро, дечки, фала ви многу што ми дојдовте, јас вака како што гледам, машала, уба емисија си направивме. Има уште многу што се збора во душа. Ама тука сме, Битола сме сега. Ќе си направиме пак некоја емисија. Ќе имате некоја песниче за промовирање за ова. Ами шо, си седниме, ќе си посвириме, ќе си полабавиме. Лабаво шо. Да. Знаете сега и кај сум, знаете кој сум. Готово. Можеме да си се дружиме комотно. Фала ви што ми дојдовте. Фала ти, фала тебе. Се надам дека ви беше лабаво. Лабаво, да сакате уште нешто да кажеме пред да бегаме? Па нема што. Што би му препорачале на луѓето? Ние доста препорачавме, да ти кажам, многу теми чепнавме. Да, мислам дека доста во суштина опипавме теми, мислам дека не мора вака да нагласиме ништо. Официјално. Официјално, толку љубов голема од нас, само тоа е тоа. Јас ќе си одјавам, не знам, ај онде ќе одјавиме емисијата. Јас ќе ви порачам да ми дојдите па наредна недела во 18 часот, ако ништо друго, да си полабавиме вака заедно, пошто, знаеш, лабаво, убо. Дотоаш може ќе биди син ми серо, не знаеме, ќе видиме, ама се надеваме дека ќе излези конечно, ти ми се смачи од чекање веќе месеци. Ај, ќе така што ќе бидиме уште повесели. Додуша, таа емисија може и да снимам претходно, така што може да нема радостите да се видат, ама ќе бидиме радосни. Фала ви, дечки, што ми дојдовте, фала ви вас што не гледавте и се надевам дека ќе се видиме па наредна недела во 18 часот. Поздрав и со здравје.